Кралството Јордан со директна покана до Република Македонија да учествува на светски најпознатиот фестивал Јераш. Министерството за култура како доследен представник на земјава во делот на фолклорот традицијата честа му ја препушти на културно-уметничкото друштво Илинден од Битола, друштво со скоро 60 години традиција на негување на народниот македонски дух и култура. Е доста значаен, кој што се смета за најголем фестивал на тој дел во светот. Според тоа, редкост е за учество на ваков фестивал од поширокото подрачје на Балканот, не само на нашата држава. Заради тоа, го сметаме дека тоа е признание не само на нашето друштво Илинден, туку и на нашата држава Република Македонија. Првата постава на Илинден патува за Јордан на 26. и таму ќе престојува до 30. јуни. Културно-уметничкото друштво Илинден за една и пол година ќе ја почне прославата на 60. јубилеј постоење. Формирањето до денес остварени се многу големи резултати во областа на фолклорот, на традицијата, на носиите и така натам, кој спомнав носиите, се е задржано во КУД Илинден. Од членството да не на едно завидно ниво, пред се квалитетот на многу високо ниво. Ова друштво бројува од 400 до 600 членови и годишно организира од 5 до 600 турнеи по светот. До сега секаде каде настапувале на фестивали со надпреварувачки карактер, дури и во конкуренција со 50 ансамбли, секогаш се кити со првото, второто или третото место.